Легендата ми ја има кажано Тоде Петрушевски од село Демонци, дека во селото Конјух е живеал воденичар Нако, имал три сина, дошло време, деца пораснале, нараснале за женидба, бидејќи како имот имал секако жита, ниви, воденици, што за тај крај тој времето е било многу богато. Дојде ред на првиот син, направе свадба, пуште свои да видет како е реакции, дали како чорбаџија, како газда, шо ќе кажет. Народ, кажал, се убаво беше, малку леп. Дојде ред за вториот син, направе свадба, па пуште, па да виде што е, како е, се убаво, малку месо. Ајде сега за третиот све да биде најбогато, да се чуе како чорбаџија, демек, у тај дел на шопскиот дел ќе биде како еден газда со воденица, со синови. И сега поканени гости, све, и на крај распуште повеќе да чует повратните информации. Се убаво беше, лебо има, месото солено, музиката лоша, и он вика на својата жена: „Жено, на овој народ ни можеш да го вееш, ни можеш да не го вееш.“